Расте интересот за инвестирање во индустриската зона Новини и Речица од домашни и странски компании, информира градоначалникот Максим Димитриевски. Деновиве се асфалтира првиот слој на улиците во индустриската зона. Има интерес за инвестиции во индустриската зона Новини и Речици. Таму некаде од втората фаза е завршено над 70%. Се чека на исплата од средства за унгарскиот кредит, кои што ќе бидат опфатени со ребалансот на државниот буџет. Паралелно имаме неколку инвестиции, меѓу кои е инвестицијата на Лидл, секако тие нивниот дел од обврските ги завршија, сега се шират во делот на инвестиции за поставување на локациите за градба на маркетите во Куманово, Кумановско и пошироко. И колку што сум информиран, веќе следната година би требале да станат комплетно оперативни, но што се однесува до интересот на останати потенцијални инвеститори, ние сѐ уште како општина не брзаме, чекаме да завршиме комплетно со уредувањето, со тоа сметам дека ќе се покачи вредноста на самото земјиште и општината по продажбата на земјиштето секако ќе прибере поголеми средства.